сум јас, а? Кој сум јас? Здраво, доаѓаме во ски центарот Пампорово во Бугарија, сме на истиот хотел и поедноставнаш инструктор по скијање. Тони Зен е еден од првите македонски рапери, кој ја донесе хип-хоп културата кај нас и остави голем белег на музичката сцена. Неговите песни ги знаат и постари и помлади генерации. И оно што го прави посебен е секогаш носи порака во тоа што го создава. Денес е тука со нас да ни раскаже дел од неговата приказна за музиката, за животните лекции и за тоа како се гради свој пат, без разлика на пречките што ги сретнеш. Ова ќе биде разговор што нема да сакате да го пропуштите. Како ученик бевте вие, имавте ли проблеми со наставниците или секогаш бевте примерени? Браво, прво, фала ти на поканата. Се наоѓаме точно во Пампорово со Мондано ски школата, каде што јас сум инструктор, конкретно да знаат сите дека сум башки инструктор и убаво ми е што еве вака како вас млади амбициозни ученици сте направиле некаква, не знам, замисла и сте подготвиле прашање за мене за да ние нешто направиме убаво од тоа. Пред се, како дете јас бев спортски насочен ученик и примерен ученик, дисциплиниран. Не сакав многу да учам предмети кои не се поврзани со спортот. Беше спортот пред се, па после ми беа другите предмети како да речеме нешто што треба да го поминам со било која оценка за да поминам. Главно ми беше спортот од секогаш и се уште ми е. И затоа сум, да речеме, од дега како ски инструктор, бидејќи сум бил насочен кон тоа. Во секој случај бев примерно дете, примерен ученик, ги бранев по слабите и бев многу добар кошаркар. Кога почнавте со музика, дали некој ви кажа дека нема да успеете и што би им кажале на тие луѓе? Па имаше многу такви луѓе и секогаш кога ќе ви дојдат некои такви на патот кога ќе ви речат дека нема да успеете или кога ќе ви омаловажуваат или кога ќе ви се смејуваат за тоа што имате вие сонови некои што сакате да ги остварите, едноставно сега да не видам груп, ама може да им кажете или па да им се насмевнете или па да го тоа прифатите како мотив за да станете подобар, за да им се докажете на истите тие луѓе дека можам јас ова да го направам, дека ова е мојот сон и можам да одам по него, што и да се случи, кој сака да дојде да ми каже нешто непријатно, непожелно, неубаво, како и да. Што најмногу ви помага да останете креативен и инспириран? Најмногу, па самиот живот по себе, самите искуства, изборот, семејството, син ми, жена ми, они сега моментално ми се најголема инспирација. Низ животот, случките ми инспирираат многу, другите луѓе околу и така натака. Се што ме кружува, се што избирам, се што ме правам е едноставно спонтана, природна работа. Што мислите дека денешните деца треба да научат и разберат за музиката? Денеска да научат за музиката треба малце повеќе да слушаат музика, да не бидат само на уредите, да не бидат толку навлезени во технологијата, затоа што музиката не е баш само технологија, музиката е многу повеќе. Тоа треба повеќе да слушаат, да обрнат внимание на слушање на песни, слушање на албуми конкретно. Мислам дека младите денеска не слушаат албуми, не слушаат цели песни. Според статистиката слушаат од песната, ако е хит, цела, ако не е, минута. Песната трае 4 минути. Кој момент во вашата кариера ви остана најмногу во сеќавање и зошто? Предпоставам тоа се големите концерти, Борис Трајковски 2011 година. Тоа е можда првиот мој албум 2005 година. И Survivor, ако е веќе од кариерата, и Survivor би го ставил како големи моменти, подвизи, залаци, како и да е, кои што јас се напредно сум ги превземал како одговорност и сум ги завршил до крај.
тие се тие неколку вака моменти што се моментот ми текнуваат, можда има и повеќе, но ова е моментот што ми текнува. Дали имате некој ритуал пред настап и дали често имате тренинг? Имам трема секогаш. И убаво е да се има трема, не е страшно, и вие ако имате трема, не е ништо страшно. Проаѓа тоа едноставно е тоа некој механизам кој се јавува внатре кај секој дека треба сега да се превземе одговорност и да се покаже во најубаво издание. Немам ритуали, едноставно се препуштам на настапот, гледам да си ги повторам текстовите, песните пред да настапам за да ми иде после многу полесно, многу природно. И што ми излезам, што почне првата, втората песна, дека после тоа нема трема. Тремата е убав момент како е на отскочна даска за да се скокне од комфорт во некоја така возбудлива нова атмосфера. Дали некој сте посакале да направите нешто друго освен музика? Да бидам ски инструктор и да бидам сакам да вежбам, практикувам јапонска калиграфија. Тоа се така символи со четка и со мастило што се цртаат. Тоа ми е нешто така што ми е многу љубов. И да бидам ски инструктор и да бидам можда некогаш некаков сега помодерно се викаат инфлуенсер, лайф коуч. Ја ги викам даскали, ги викам наставници или професори, ги викам човек што може да те научи на убави работи. Тоа ми е некоја желба, можда. Може да се вратите во времето кога сте имале 13 години, што би се кажале на самиот себе си? Немој толку многу да тренираш интензивно и јако затоа што си многу млад и може да се повредиш. И после понатака нема да можеш да продолжиш да тренираш така јако, како сега што тренираш на 13 години, бидејќи не се едноставно децата на 13 години толку спремни за интензивни. Разлика меѓу Тони Зен на сцена и Тони во приватниот живот. Тони Зен на сцена е рапер кој што треба да ги настапи своите песни. Некоја нема голема разлика. Значи, многу е слично, многу исто. Меѓутоа, ја приватно многу сакам повеќе сакам тишина, повеќе сакам мир отколку галамот. За да настапам ја нужна е, потребна е галамата, потребна е таа атмосфера да се добие, така да тие два различни идентитета ги имам јас. Едната е тишина, другата е галама. Што е во ред и е одлична комбинација да се има во животот, баланс помеѓу галамата и тишината. Вие сте нашиот ски инструктор. Колку време скијате и дали долго време сте инструктор? Скијам од, да речеме, прв сум се качил на 6 години и од 6 години секоја година скоро сум имал некакви искуства со скијање. Друго време беше кога јас скијав, тоа се, да речеме, многу години одамна е. Крајот на 80-ти, почетокот на 90-ти години е тоа каде што скиите беа скроз други, опремата беше скроз друга, немаше кациги, немаше такви ночари за скијање, немаше такви кондри, такви ски. Имаше друг пристап кон скијалишта, снегот беше многу поразличен, структурата, улиците беа многу поразлични за да се стигне до таму, помали, потесни, све беше друго. И тоа го правев вече од 6 години до средно физкултурно, кога запишав средно, основно имав исто така скијање, идевме секоја година како вие сега што идете на зимски кампови, секогаш идете на зимски кампови, летни кампови, зимски кампови, идете секогаш, што се многу добри за децата да се осамостојат, да се малце трнат од родителите, како да си станат своји, да се научат на дисциплина, на ред, со кое друштво, кај припаѓаат, што треба да јадат, што не треба, кој активности може да тоа го прават. Со скијање секоја година, буквално и во основно и средно се запишав физкултурно, имав таму обука, трета и четврта година имавме скијање, на факултет се запишав исто и таму имаше, направив операција на колено, се повредив и престанав да скијам, направив пауза 10 години, се вратив пак,
2012 година и од 2012 година до сега сум активно во скијањето и сум инструктор од 2017 година. Инструктор. Значи, вака скијање за себе постојано. И морам да кажам дека со вас совладавме многу скијачки техники и како што видите, вие многу позанапредуваме со вашата помош. Баш ви фала затоа што сте умни, сите вие сте умни доста и сте физички способни да може да совладате било која техника. Ви фаќа, што би рекле, главата, или кликерот, и трпката. Брзо разбирате и за многу краток период имаме ние голем напредок. Мислам, ја не треба тоа да го кажам, вие сами го знаете тоа. И тоа за 2 дена. 3 дена. Добро. Првиот беше чекај да видиме можам, не можам, кондурата, скијата, немам ракавици, кап. Сега сме веќе одлични, возиме долги стази. И си викам секогаш, замисли да ги имаме деца, например, 1 месец на ски обука, па вие може да станете озбилни скијачи. Мислам, тоа е поентата на секој инструктор, секој тренер, наставник, како и да му покаже на детето дека може многу повеќе од тоа што е моментално научено, дека има многу голем простор да се научи, да го охрабри и да го мотивира за да може да стане еден ден детето подобро од инструкторот или подобро од наставникот или подобро од тренерот, пошто тоа е добар инструктор. Да те терам јас да бидеш подобра од мене или од било кој друг инструктор. Затоа заедничка работа е таа, не е само моја. И за крај, која е вашата порака до сите што сакаат да го следат својот сон, да се плашат да почнат? Следете го сонот и не се плашете. Следете го сонот, не се плашете, сигурно е. Значи, сонот е сигурна работа што успева ако се држите за него.